Во едно од средните училишта во Битола, средношколци почнаа да протестираат во училишниот двор за време на наставата, бидејќи, како што велат, не се согласуваат да учат на албански јазик. Тие ги повикуваат и другите средношколци да им се приклучат на протестот, дури и да излезат на улица. Дали е ова, што представува ова и дали е ова политичка злоупотреба на децата, бидејќи ова се случува во време во длабока политичка криза на државата, во време на заострени меѓуетнички односи, дури меѓупартиски, нели, од она што се случува сега. Да, токму така. Тешко е на овој тип прашања да се одговори само да или не. Меѓутоа, она што е и будно пратиме што се случува, добиваме и дојави и во контакти сме со средношколци и средношколки од Битола. Она што е важно е некаде да се разграничи што сакаат да соопштат, која е причината за собирање и да се види кој тип на организирање впрочем се случува. И да нагласиме, никој не реагираше до сега за ова. Штом постои ваков политички контекст кој што е сензитивен, постои сомневање дека младите би можеле да бидат искористени во политички цели. При тоа правиме раздвојување помеѓу младите да се бават со политика, што го поттикнуваме и поддржуваме, меѓутоа не да туркаат партиски или политички агенди на одредени политички партии по било кој основ. Ние треба да ги поттикнуваме, да учат да ги артикулираат своите ставови, да бидат критички мислители, да бидат активни граѓани и граѓанки на оваа земја, меѓутоа тоа нужно подразбира да биде автентичен нивни глас и простор да се слушна кои се незадоволствата, зошто се и на кој начин ќе се носиме со последиците на тие незадоволства. Која е опасноста од ваквата злоупотреба или манипулација, ако може да се нарече? Базично ги нарушува сите односи во општеството на многу нивоа, некаде. Од една страна не отвара простор за диалог со било која инволвирана страна во случаевите кои што ни се пројавуваат, ги учи на послушност и на пасивност и впрочем ги оттргнува од она што би било нивно право на изразување собствено мислење. Младите може да бидат и треба да бидат загрижени за низа политички прашања. Впрочем и за прашањето со јазикот со нив треба да се разговара, меѓутоа на адекватен начин и начин кој што впрочем не ги мобилизира во една, рекла, деструктивна насока на чувство на загрозеност, закана и така натаму.